Нанотехнологијата, освен ќар, носи и голем зијан. Најголеми негативни импликации од нејзината неконтролирана употреба може да има врз животната средина, смета научната јавност. Знаеме што наноматеријалите имаат многу голема специфична површина. И како резултат на тоа, тие може да концентрираат химикалије, така да ги наречам, со прости зборови, контаминанти, и да ги транспортираат и кога ви имате зголемена концентрација на одредено место, ефектите што се добиваат, така да кажем, се многу понегативни. Последици по животната средина од неконтролираната употреба на нанотехнологијата веќе има. Кога тие се појавија, беа, така да кажам, химикали или молекули кои ветуваа многу работи и беа одлични. Меѓутоа, никој во тоа време не помислуваше дека може да направат проблеми кон животната средина. Години, децени и понатаму, дознавме дека ја уништуваат озонската дупка. Инаку, станува збор за нова научна дисциплина која се занимава со контрола на материјата на атомската и молекулската сила. Нанотехнологијата има потенцијал да создаде нови материјали и уреди со широк спектар на апликации, како на пример во медицината, електрониката и производството на енергија. Можностите на нанотехниката се повеќе од атрактивни за научната јавност, па таа е сепозастапена и во наставните програми на факултетите. Ние имаме материјал со кој што може, односно студенти и луѓе кои што можат да работат на наноматеријали. Имаме достапни техники, не може би комплет на нашиот универзитет, но имаме на ниво на држава достапни техники каде што можат да се осознаваат својствата на тие материјали и каква е нивната апликација во крајните производи. Истражувањата поврзани со негативното влијание на нанотехнологијата врз животната средина ќе го одлучат и степенот на нивната понатамошна употреба. Инаку, нанотехнологијата беше тема и на предавање кое денес во Штип го одржа професорот на Државниот универзитет од Аризона со потекло од Штип, Кирил Христовски, кој е директно вклучен во истражувањата на оваа проблематика.